Како физикалната терапија делува во болката? Ова е нешто што луѓето сакаат многу да го знаат, пошто не веруваат дека има нешто што може да го отстрани оваа болка. Така, видете, постојат разни видови на дијагнози кои што во моментов луѓето со кои што се соочуваат, меѓутоа јас велам секогаш доколку на време се започне или со проблемот да се превенира, секогаш решението ќе ни биде 100% ефикасно. Но доколку ги оставиме проблемите да траат, значи да не се обрне внимание на лекување, тие проблеми можат да ни одземат долг временски интервал, односно период на лекување, и истите да не ги решиме во целост. Затоа велам навремено превенирање, значи времено посетување на доктор, времено посетување на физиотерапевт, секако овие проблеми можат да бидат решливи и пациентот да се чувствува убаво, а секако, нели, и ние физиотерапевти, лекари да дадеме една максимална поддршка, една помош во целиот тој процес, нели, на лекување кај пациентите со кои што се соочуваат секојдневно со сите овие наведени здравствени проблеми кои што ги споменавме во моментов.